ке се воведуваат нови методи на финансирање на државните универзитети во земјава. Наместо финансирање само по број на студенти, новиот модел може да биде комбиниран дополнителни финансиски средства по бројот на дипломирани студенти или по истражувачката работа на професорите и универзитетите. Целта е да се поттикне продуктивноста и да се мотивираат и студентите, и професорите. Нашата основна цел е со овој процес и овој проект поддржан преку Светската банка да обезбедиме зголемување на квалитетот и начин и воопшто финансирањето на високообразовните установи, односно универзитетите во Република Македонија, се со една единствена цел да се обезбеди зголемување на перформансите кај самите универзитети. Поред Джими Салми, експерт за реформи во високото образование во светот, во Македонија најприфатлив е комбиниран модел на финансирање. To combine. Најдобар пристап за земјата би бил комбинација од двете формули, да има основно финансирање и да има дополнително финансирање согласно договор меѓу владата и универзитетите за они универзитети кои ќе се заложат да вложат во мерки за подобрување на нивните перформанси. Според ректорите на македонските универзитети, новиот модел на финансирање ќе донесе по-квалитетно образование, по-успешни студенти и професори. Не се плашиме од новините, напротив, ги поддржуваме и сакаме да добиеме еден оптимален систем на финансирање во високото образование. Секоја мерка која што оди во вистински правец, а финансирањето особено, го подобрува квалитетот на високото образование. Финансирањето мора да оде во насока на зголемување на перформансите на универзитетите, во делот на нивниот квалитет и во делот на тоа што значи квалитетно студирање и квалитетно образование за студентите. Во земјава се уште е на сила стариот систем на финансирање по број на студенти и трошоците за струја и вода.